Неколку дена по објавувањето на францускиот предлог, премиерот Димитар Ковачевски за прв пат се произнесе околу тоа под кои услови тој би бил прифатлив за владата. Вели, историјата не може да биде критериум, а за јазикот и идентитетот потребни се чисти формулации. Ставот го објави на социјалните мрежи на пат кон Брисел во пресрет на утрешниот самит ЕУ Западен Балкан. Во Брисел е Александар Видиновски. Александар, дали ова значи дека францускиот предлог не е прифатлив за нашата влада? Тања, за да ја дадеме таа оценка, најпрво треба да кажеме дека Ковачевски кажа дека македонската страна, македонската влада, се уште официјално го нема добиено францускиот предлог. Меѓутоа, ако се направи компарација или ако се спореди што тоа пишува во францускиот предлог, односно што е тоа што е објавено во медиумите и тоа што го напиша денеска Ковачевски на Фейсбук само што пристигна овде во Брисел, лесно е да се заклучи дека работите се разликуваат, односно ваквиот француски предлог не би бил прифатлив за македонската страна. А во неговиот статус тој го подели во пет точки и практично објасни што е прифатливо, а што не е прифатливо за Македонија. За да бидам доволно прецизен, ќе ги прочитам. Вели дека каков и да биде конечниот усогласен текст на францускиот предлог, посочувам дека за истиот да биде прифатлив за нас клучните следниве елементи: чиста формулација за македонскиот јазик во преговарачката рамка и јасна заштита на македонскиот идентитет. Историските прашања не може да бидат критериум во преговарачката рамка. 3. Преговорите меѓу Македонија и ЕУ мора да почнат пред отпочнувањето на постапката за уставните измени за вклучувањето на бугарите, хрватите и црногорците во преамбулата на уставот. Се бараат и цврсти гаранции и од Бугарија и од Европската Унија дека Бугарија нема да условува со нови барања надвор од она што ќе биде договорено во преговарачката рамка и билатералниот протокол кој уште не е усогласен со Бугарија и секое решение ќе треба да е во за секое решение треба да е консултирано, односно консултирано и со институциите во нашата земја во Македонија. Уште еднаш ќе повторам, ако се споредат што е тоа што беше објавено во медиумите како француски предлог и што е тоа што го напиша Ковачевски, очигледно ќе биде дека овој предлог во оваа форма нема да биде прифатлив за нашата страна. Така, Александра Ковачевски, Рама и Вучич сепак одлучија да учествуваат на самитот. Кои се нивните аргументи за ваквата одлука? Па аргументите се, ајде да речеме, доставни, а тоа е дека ќе има самите у Западен Балкан и колку и да се разочарени од тоа што се случува со европските интеграции на земјава, сепак сметаат дека треба да дојдат тука и да дадат своје мислење за целиот процес. Прв кажа Рама дека сепак ќе присуствува, по него и Ковачевски и Вучич, иако сите тројца не се надеваат дека ќе донесе нешто ново овој самит на Европската Унија. Разбирање за ваквиот нивен став стигна од германскиот канцелар Олаф Шолц, кој што кажа дека сосема е разбирливо зашто вие тројца лидери веќе немаат никаква добра во Европската Унија, бидејќи не се исполнети обврските и ветувањата кои што Унијата ги даде за овие три земји и велат дека многу, и тој вели дека можело да се случи овој самит и да пропадне. Предлагам тука да ја чуем изјавата на Олаф Шолц. Den Weg in die EU sich zu machen. Und es werden Anstrengungen unternommen. Es werden politische Konflikte im eigenen Land riskiert. Ein Land hat seinen Namen geändert, Nordmazedonien, um den Streit mit Griechenland beizulegen. Und dann hilft das alles nichts und die Dinge kommen nicht voran. Dann ist es völlig richtig, dass das Störgefühl, das die politisch Verantwortlichen dieser Länder und ihre Bürgerinnen und Bürger haben, auch ausgedrückt wird. Deshalb wird das bestimmt kein einfacher Gipfel mit diesen Staaten. Aber es ist richtig, dass wir uns da so positionieren, dass sie wissen, Deutschland ist auf ihrer Seite. Тања, во пресрет на утрешниот самит, најпрво на ЕУ Западен Балкан, а потоа и на Европската Унија, денес имаше тука брифинг со високи дипломати на ЕУ, каде што секако главна тема беше проширувањето на Европската Унија, секако во фокусот со Македонија и со Албанија, посебно со Македонија, бидејќи се наоѓаме во една навистина карактеристична позиција. Овие дипломати ги брифираа новинарите, нас овде како што се наоѓаме во Брисел, дека тие се сосема свесни дека се прави преседант заради тоа што билатералните прашања или билатералните проблеми за прв пат во историјата се вметнуваат во преговарачката рамка, меѓутоа дека тоа е нешто единствено што може сега да се направи за да се откочи целиот процес. Исто така тие се свесни дека ова може да има
понатамошни импликации при други земји кои ќе сакаат да станат, кои ќе треба да ги отпочнат преговорите со Европската унија, меѓутоа дека тие се спремни да го преземат овој ризик, или накратко кажано, за нив е нормално што во оваа фаза билатералните прашања ќе влезат во преговарачката рамка. Веќе кажав што ќе се случува со европскиот пат на Македонија, ќе се знае утре задутре кога лидерите на земјите членки на Европската унија за ова прашање ќе разговараат овдека во Брисел. Веќе споменав, тука ќе бидат и председателите на Албанија, Македонија и Србија на иницијативата Отворен Балкан и секако ќе се разговара за понатамошна соработка со овие земји. Ние остануваме тука во Брисел и очекувате многу вклучувања директни со сите најнови информации.